вашите, ви имате фамилија, вие сте од Днепар. Да. Во Днепар се уште нема војни действија. Не, нема, моментално нема, таму мирно само има сирени за воздушна тревога, така да кажам, и сите морат по 5, по 6, може и по 10 пати на ден да се кријат во скривници, затоа што може да бидат бомбардирани со авиони. Тетяна, пред малку ми кажавте дека вашата мајка и брат, тие се, односно, успеале да избегаат од Украина. Каде се моментално и дали се добри? Па сега постојат од наш град постојат, па од уште неколку како хуманитарен коридор за бегалци. Тоа е сега железничка кај нас работи нон-стоп, пуштат бесплатни возови за евакуација. Таму нема место за седење, ама така, стоечки, било како, само да се спасат луѓе. И со таков воз, моите мајка и брат отидоа вчера, не, вчера веќе пристигна, а пред ден и пол. Колка е вашиот брат? 12 години. Тој е со мајката заедно? Да, тој е со мајката заедно. И они каде отпатува, каде избега? Па избега во Лвив, па потоа со автобус до Полска. И таму каде се сместени? Па таму се кај пријателе на пријателе, така. И имате уште еден брат кој... Ги најдовме, да, уште еден брат кој што го имам поголем, 17 години има, тој се одлучи да оди кај мене. Тука во Скопје? Тука во Скопје, да седи кај мене тука. Па јас би сакала сите да дојдат кај мене, ама такви им биле можности. Он отиде со туги луѓе, он прв пат ги гледаше. Се најде едно место во кола и тие со 5 коли, со деца. Од каде? Од Романија? Или... Не, од Днипро. Тој... А, од Днепар директно? Да, тој одеше до Черневци, па после од Черневци до кај нас уште 3 дена патуваше.